Мулерс, маслото од црн дроб на бакалар, често се нарекува имуномодулатор. Како уникатната комбинација на природни витамини А и Д со омега-3 ја зајакнува бариерната функција на слузниците и го буди имунолошкиот систем против респираторни инфекции? Видите, кога ќе кажеме имуномодулација, тоа е, значи, подобрување или коригирање на имунолошката функција во она ниво кое што е потребно за едно тело. Витаминот А и витаминот Д сами по себе се заштитници на респираторниот систем, зборам на респираторната слузница, но мора да се напомене дека витаминот А има дополнително дејство на родопсинот, нели, на ретината на окото, и деца, на пример, новородени, прематуруси, кои што примаат омега-3 масни киселини, имаат погуст родопсин и имаат помалку воспалителна реакција на ниво на ретината и можност за таканаречен процес на неоваскуларизација и формирање на ретинопатија кај прематуруси. Значи, тоа е исто така една студија која што, не е една, повеќе студии. На крај на денот морам да ви кажам дека до сега се објавени во Medline, можете да најдете преку 35.000 студии за улогата на омега-3 масните киселини. Значи, едно е витаминот А во однос на окото, второ е витаминот Д, не само во однос на белодробието и таа интегрирана функција на слузницата на белодробие, него и во однос на имунолошката функција, која заедно со омега-3 масните киселини овозможува балансирање на имунитетот. И во тој дел, само да ви одговорам, ние имаме една состојба во која што имаме таканаречен компетитивен антагонизам меѓу омега-3 и омега-6 фамилијата. Значи, омега-3 масните киселини се антивоспалителни. Они ја намалуваат склоноста кон коагулација на крвта. Имаат еден феномен на намалување на таа таканаречена агрегација на тромбоцити, на спајање на тромбоцити. За разлика од тоа, омега-6, ако ги внесете во поголема количина, они имаат обратни ефекти. Спротивен.